А тоа е во секаде во светот. Џедот е многу мал дел од публиката и од продажбата на CD, али носичи на звук. Меѓутоа се одбележува целиот свет пред нема ни десетина години, може да тоа почне да се одбележува 30 април, како светски ден на джезот. И случување има секаде на планетата. Така да мислам дека нема джез музичари никаде во светот кои не се ангажирани на овој ден. Мило ми е што по пауза од две години, заради двете пандемиски години, по осми пат во Битола се одбележува Меѓународниот ден на джезот во организација на МКС Битола. Младенскиот културен центар од Битола е официален УНЕСКО клуб и единствен регистриран УНЕСКО клуб надвор од Скопје. Мило ми исто така што Битола е еден од оние европски градови кои што е на мапата на одбележувачи на светскиот ден на джезот. Ова е ден кога што ширум светот во многу градови на отворен простор или во джез клубовите се одбележува овој ден.